Шампионот Баскет КАМ однесе висока и убедлива победа на гостувањето кај Вардар во рамки на 11-тото коло на Првата А кошаркарска лига со резултат од 57-74. Кошаркарките на екипата од Македонска Каменица одигра еден одличен натпревар каде што повеќе од заслужено триумфира на гостувањето во Скопје. Во Делчево екипата на Патриот доживеа нов пораз откако на домашен терен загуби од екипата на Бадел со резултат од 59-84. Екипата на Про Баскет на домашен терен триумфираше со тесен резултат од 72-67 против екипата на МЗТ Скопје, додека пак екипата на Крива Паланка беше слободна во оваа коло. Во однос на табелата лидер е Баскет КАМ со 19 бодови, втора е екипата на Крива Паланка со 18 бодови, но со меч помалку во однос на Баскет КАМ. На третото место е Бадел со 15 бодови, Вардар е место подолу со 13 бодови, Патриот од Делчево е на петото место со 12 бодови, а по 11 бодови имаат МЗТ Скопје и Про Баскет од Кавадарци. Во следното коло ќе се игра дербито меѓу Баскет КАМ и Крива Паланка. Во однос на Првата Б лига, и таму се одигра 11-тото коло каде Охрид на домашен терен беше декласиран од Струга во езерското дерби со резултат од 29-55, а пак Гостивар со 45-31 го доби Шкупи, а слободни беа екипите на Ринја и Спорт Тим од Неготино. Во однос на табелата на врвот е Спорт Тим со 15 бодови, Струга е втора со 14 бодови, Охрид е трет со 13 бодови, Шкупи е на четвртото место на табелата со 12 освоени бодови, Гостивар на петото место со 9 бодови, а на дното е Ринја со 8 бодови.